И оваа недела само саат кулата во Битола и камерите во станот на семејството Лазовски работеа 24/7. Да видиме каква атмосфера владае во Мичурин во пресред на референдумот. Едно име, една држава, во државата зграда, во зградата стан, во станот семејство. Семејството Лазовски од Мичурин е разрушено од овој референдум. Спротиставените гледишта им го уништуваат животот. Уживајте во реалното шоу Мешан брак. Оваа недела Анкица не знае дека имаме смислено посебна игра со која ќе убедиме да гласа на референдумот. Добар ден, господјо. Како ќе гласате за референдумот? Викендот сме договорени баш. Ајвар правиме тој, не сум слободна. Ако се помести датуму, може да ќе гласам. Видете, господјо, не зависи тоа од мене. Доколку зависеше, сигурно ќе можеш да го преместам. А дали знаете дека откако ќе влеземе во ЕУ, ќе можете да се лечите на секаде во цела Европа? Па и сега имаме ојде, лечете се. Бардовци, демиркисари, има шо? Ма кој бесплатно здравство, шо? Барабе сите гастарбајтери овде на поболници да се лече? А? Шо па, оние за болекари не битало и Гевгелија од само од гастарбајтери жив? Видете, господјо, не знам за тоа, не уча. Меѓутоа, знаете ли дека кога ќе влеземе во ЕУ, ќе можете со Шпанија да зборувате исто како што зборувате тука со Прилеп? Значи, тоа ќе биде ефтино. Телеграма дали знаете дали ќе е исто пари? Да пуштам Прилеп и Шпанија. А дали знаете дека кога ќе влеземе во ЕУ, ќе можете да печете раки? Значи, влегле во ЕУ, не влегле раки, а пак ќе печеме шо? Исто не е, значи. Добро, господјо, барем памфлети земете, ако ништо друго. Пуба, ови че се најде за ајварче прајање, да, сега за подпал таман. Ова само носите, бре? Пријатно. Пријатно.